Сладкарите на тиквешкиот гроздобер, кој во нашиот град е присутен повеќе од 50 години, како составен дел на градот, како стопанска, културна и туристичка манифестација, е и денешната изложба, насловена како чаршијата во Кавадарци, некогаш и денес на авторите. Господин Петре Камчевски, директор на Локален музеј и галерија Кавадарци, и господин Димитер Мурџев, новинар и вработен во Општина Кавадарци. На изложбата се представени на 40 паној, повеќе од 100 фотографии, каде најстарата фотографија датира од 1915 година, па се до најновата промена на изгледот на плоштадот или чаршијата во 2010-2011 година. Значи, чаршијата, односно плоштадот, во текот на минатото доживува повеќе промени. Најзначајна е од 1954, потоа 1963, во 1971 година и најновиот изглед од 2010-2011 година. На овие фотографии, можеби на половина се сечувам јас, затоа што сум од таа генерација. По возрастните ги слушам нивните дискусии, сега додека разгледуваат, се присетуваат на нивните на нивното детство. А сега мислејќи за тоа како да направам една ретроспектива на тоа што не го знам и тоа што го знам, го видов мојот технички директор од комуналец Нече Велков, кој што ми раскаже една вистина од тој период, а тоа е периодот кога после војната Кавадарци требаше да се изгради во едно модерно јубаво градче и тогашниот режим, нели, воден од ентузијазмот да покаже, да работи, да изгради, се што беше старо, беше урнато и Кавадарци отпоново беше изграден. Така што Кавадарци и самата чаршија и самиот центар крие и многу тајни. Сигурен се дека крие и многу љубовни врски. Ги крие сите политички збиднувања по неговото восстановување до ден денес. И се надевам дека во иднина ќе крие уште многу тајни за да биде една мала мистерија за кавадарчани. На сите вас ви посакувам денес да се чувствувате убаво во ретроспективата и во нешто што сне ние, а тоа е нашата чаршија. Без друго, најубавата сторија, најубавиот запис или приказ за Кавадарци е има дадено македонскиот писател по потекло од Кавадарци, Лазо Каровски, во неговиот роман «Заорок», во кој што на многу убав начин ја опишува чаршијата во Кавадарци од крајот на 19-тиот, почетокот на 20-тиот век. Тој на едно место во својот роман кажува дека ако сакате да ја видите душата на градот, на било кој град, тогаш видете ја неговата чаршија, чаршијата представува огледало на секој град. Инако, најстариот запис за Кавадарци го дал турскиот патописец Евлија Челебија во 1664 година, кога бил во Кавадарци и запишал дека Кавадарци има многу убава чаршија со околу 70 дуќани, два трговски ана, една медреса, три џамии и околу 300 со керамели покриени кучи, бројот на кучите покриени со слама, тој не ги бројал, со што може да се предпостави дека во тој период, средината на 17-тиот век, Кавадарци имал некаде околу 2000 жители. Добрата местоположба му овозможила брго да се развие и за кратко време да стане центар на целиот тиквешки округ. Во текот на целиот овој период, во Кавадарци, во чаршијата се случувале најзначајните настани. Меѓу другото, еден од нив бил одбележувањето на победата на младотурците за време на младотурската револуција 1908 година, кога е симнат турскиот злогласниот турски султан Абдул Хамид. Понатаму 1913 година е одбележено победата на востаниците во времето на тиквешкото востание. Во 1920 година е одбележена така наречената Црвена комуна во Кавадарци. А 1936 година за прв пат во Кавадарци доаѓа министер, дошол министерот за народно здравје и социјална политика Драгиша Цветковиќ во владата на Милан Стојадиновиќ. На неговиот говор, дали има некој нешто да каже, се обратил смело и, би рекол, и дрско младиот 20-годишен учител од Кавадарци Димката Ангелов Габерот. Пред преполн плоштад, односно пред преполна чаршија. Понатаму, на градскиот плоштад, на еден величествен собир, била прославена победата над бугарскиот фашистички окупатор 7 септември 1944 година, исто така пред преполн плоштад. Од 1964 на градскиот плоштад се одбележува големата манифестација по кој што
Кавадарци е познат широм, не само Македонија, ами пошироко. Тоа е теквешкиот гроздобер кој е веќе 50, повеќе од 50 години се одбележува.